Бројот на превезени патници од двата македонски аеродроми ја надмина границата од 1,8 милиони лица во периодот од јануари до јули годинова, а тоа е резултат на реформите и инвестициите во авиобизнисот на земјава, вели за телевизија Нова директорот на ТАФ Македонија Зоран Крстевски. Континуираниот пораст на граѓани кои ги користат авиоуслугите се должи на новите авиолинии кои се воспоставени во последниот период. Во моментов Македонија е директно поврзана со 20 држави, а по воздушен пат се стасува до 35 дестинации, вели Крстевски. Па сепак е тоа комплекс на повеќе фактори кои влијат на тоа да се развива авиосообраќајот во Македонија. Пред се се инвестициите во инфраструктурата, како што е изградбата на овој убав терминал и целокупната инфраструктура, но и политиките на ТАФ холдингот и ТАФ Македонија, заедно поддржани со владините политики за поддршка на авиосообраќајот и туризмот во Македонија, даваат одлични резултати во изминатите 6 години. Истанбул, Цирих, Виена, Малме, Лондон се метрополите кои се најпосетувани од македонските туристи, а до нив се пристигнало од Александар Велики или пак од Охридскиот аеродром Свети Апостол Павле. Последните официјални бројки покажуваат дека во првите 7 месеци од годинава бројот на патници бележи пораст од 22% во споредба со истиот период лани, додека вкупниот број на летови е зголемен за 13%. Оваа година е известно дека во месец октомври, поточно на 31-ви, ќе има уште еден лет за Хановер од компанијата Визер, но ние работиме на тоа да во идната година исто така се зголеми бројот на линии. За сега Македонија е поврзана со 20 држави, имаме 35 директни дестинации, меѓу кои една интерконтинентална, како што е Флайт Дубај. Очекуваме да низ диалогот и понудите кои ги даваме до овие компаниите, тој број се зголеми. Исто така имаме добри резултати на Охридскиот аеродром, со оглед на тоа што во оваа сезона воведохме и нови летови, како што се од Израел, од Амстердам, од Белгија. Имаме Томас Кук, една од реномираните светски туроператори кој дојде во Охрид. Очекуваме успешна сезона таму, имаме и таму рекорди во бројот на превезени патници. Неколку години поред аеродромот Александар Велики е добитник на голем број награди на европско и на светско ниво. Најдобра услуга за патниците од персоналот на ТАФ, како и најдобро брзо растечки аеродром со капацитет до 2 милиони патници во Европа, се дел од признанијата кои ги доби аеродромот во Скопје.